Со 15-минутно доцнење, поранишниот премиер Никола Груевски се појави во кривичен. Но откако судењето за предметот на СЈО траекторија каде е обвинет, беше одложено и закажано за 31 јануари. Груевски бил уредно известен, а за своето доцнење истакна дека ќе се потрудел да не се повтори. Денешното судење го нарече политичка хајка против него и ги обвини судиите дека имале двојни аршини за него и за сегашниот премиер Зоран Заев. Десетина минути задостив, тоа е тоа. Да, точно. Ке се коригирате? Ке напам се што е во моја моќ. Тоа е тој политички прогон, хајка, што ни се случува. И... Окей, во случајот на Заев, судиите му се извинуваат што го малтетираат да дојде на рочиште и ги закажуваат рочиштата на многу долги периоди. Во овој случај имаме различна ситуација. Прво измислија причини за истраги, второ измислија обвиненија, без било каква основа. Потоа, кога видоа дека нема никакви докази, а имаат обвиненија, почнаа да вршат притисоци на судот. Прашан за коментар за новата истрага на СЈО, странски служби, Груевски рече дека не бил во тек, но дека СЈО може да отвара какви сака истраги, бидејќи тој и ВМРО-ДПМНЕ немаат од што да стравуваат. Во случајот траекторија, покрај Груевски, обвинети се и поранешниот вице-премиер Владимир Пешевски, поранешниот министер за транспорт и врски Милена Киевски и поранешниот директор на Агенцијата за државни патишта Љупчо Георгиевски. Тие се осумничени дека во втората половина на 2012 година и во текот на 2013 година, по постапката за избор на компанија за изградба на автопатите Миладиновци Штип и Кичево Охрид, ги искористиле и пречекориле своите овластувања, со што според СЈО му нанеле штета на државниот буџет од најмалку 155 милиони евра.